Добар ден на сите. Се викам Елизабета Дамева, наставник сум по француски јазик во основното училиште Кочо Рацин во село Иваневци, општина Могила. На денешниот час ќе се запознаеме со местото на негацијата н па кај глаголи во минато свршено време или пасе композе. Ова време покажува дејство кое се случило во минатото, кратко траело и завршило. Во францускиот јазик го формираме со комбинирање на формите на сегашно време од глаголот être или пак формите на сегашно време од глаголот avoir и партиципа се од глаголот кој што сакаме да го употребиме во минато свршено време. Еве како тоа изгледа во една реченица. Il est parti hier. Имаме il, лична заменка. Имаме е, форма од глаголот être, во нашиот случај трето лице мина, и имаме parti, што е партицип пасе од глаголот partir, што значи заминува. Па така добиваме тој замина вчера, значи глаголот замина или минато свршено време од глаголот заминува. Истиот начин на формирање на минато свршено време го имаме и со формите од глаголот avoir. Vous avez regardé la mer. Имаме лична заменка. По неа следи форма од глаголот avoir, во нашиот случај второ лице множина, и партиципа се од глаголот што ни е потребно да го ставиме во минато свршено време. Vous avez regardé la mer. Вие го гледавте морето. Глаголите кои што покажуваат движење, како aller, partir, venir, passé и така натаму. Потоа глаголите кои покажуваат промена на некоја состојба, naître, се раѓа, mourir, умира, или devenir, станува или постанува. И повратните глаголи секогаш ги користат формите на сегашно време од глаголот être за да формираат минато свршено време. Преостанатите глаголи ги користат формите на помошниот глагол avoir. Ајде да видиме како минато свршено време го користиме во еден текст. Како што можете да видите, има на овој слайд имаме еден краток текст. Ваша задача е внимателно да го прочитате, да го препишете во тетрадките и да ги подцртате сите глаголи кои што сметате дека се употребени во минато свршено време или во пасе композе. Дајте си себе си околу 15 минути, а потоа кликнете и одете на наредниот слайд за да видите дали оно што вие сте го сработеле соодејствува или е идентично со оно што јас сум го направила во текстот. Еве што сум направила. Сум ги подцртала сите глаголи во минато свршено време. Во реченицата hier, elle est sortie du bureau à 17h et elle est arrivée chez elle vers 18h, имам подцртано est sortie и est arrivée. Како што можете да забележите, имам комбинација од помошниот глагол être и партицип пасе од глаголот што го менувам, во мојот случај од глаголот sortir, што значи излегува. Истото тоа сум го направила и овде, et arrivé, значи сум ја подцртала формата од помошниот глагол être и партиципа се од глаголот кој што ми е даден во и сакам да го потребам во минато свршено време. Во ове случај би сакала да нагласам дека во никогаш, во ниједна прилика, самиот партицип не може да биде употребен како минато свршено време. За да го преведеме овој глагол во минато свршено време, мораме да имаме комбинацијата помошен глагол и партицип пасе. Ајде да видиме како би изгледало тоа на македонски. Еле сохти, та излезе. Еле тариве, та пристигна. Еле тантре, та влезе. Еле регарде, та погледна. Еле ву, та виде. Еле ю, трепер. Та имала.
Elle n'est pas descendue. Ta ne sleze, elle n'a pas dîné. Ta ne večera, elle n'a pas téléphoné. Ta ne téléphonira, elle ne s'est pas couchée. Ta ne si legna, i elle a appelé. Ta povika. Ако го загледаме убаво четивото, ќе видиме во него дека во него постојат реченици кои што се потврдни и постојат реченици кои што се одречни реченици. Наредната ваша задача е да ги откриете одречните реченици и да ги запишете во вашите тетрадки. Откако ќе завршите оваа активност, кликнете на наредниот слайд. И проверете дали речениците што сте ги запишале во тетрадката се идентични со оние што ќе ги видите на слайдот. Пред да видиме кои се тие одречни реченици од текстот, би сакала само накратко да ве подсетам на негацијата НПА, која што ја изучивте минатата учебна година, кога учевте како се прави одречна реченица со сегашно време. Тогаш научивте дека едниот дел од негацијата на секогаш стои пред глаголот, а вториот дел секогаш стои после глаголот. Ајде да видиме дали тоа ќе биде случај и со речениците, со одречните реченици кои имаат, кои во нивната структура имаат минато свршено време или па се композен. Првата реченица на која што најдуваме во текстот, а е одречна, е следнава. Elle n'est pas descendue au rez-de-chaussée. Убаво се забележува дека на, значи првиот дел од негацијата, се наоѓа пред помошниот глагол, а па после помошниот глагол. Партиципот секогаш следи после па. Во втората реченица, каде што имаме помошен глагол, форма од глаголот avoir, повторно имаме н пред помошниот глагол, па после помошниот глагол и потоа партиципа се од глаголот кој што ни е потребно да го ставиме во минато свршено време. Истиот модел на формирање на одречна реченица го имаме и во третата реченица. Ел на па телефонија се пагом. Н пред помошниот глагол, па после помошниот глагол, и потоа партиципа се од глаголот што ни е потребен. Да видиме дали овој модел на предпомошен глагол, па после помошен глагол, ќе го сретнеме и кај реченица во која што имаме повратен глагол. Ел не се па куше то. Како што можете да забележите, овде првиот дел од негацијата н се наоѓа пред повратната заменка, неа ја следи глаголот, помошен глагол, некоја форма од помошен глагол, секогаш кога се работи за повратни глаголи, тоа е форма од глаголот етха, потоа имаме па, и после па ни доаѓа партиципа се од глаголот што ни е потребен. Како заклучок на сето ова, ќе кажеме дека. Кога имаме одречна реченица во минато свршено време, тогаш Н секогаш стои пред помошниот глагол, па после помошниот глагол. Освен кога се работи за повратен глагол, како во нашиот случај, овде го имаме повратниот глагол се куше, кога Н ја ставаме пред повратната заменка, а па го следи предходниот пример и доаѓа после помошниот глагол. Се надевам дека не беше тешко, а за да видите колку сте научиле од предходните слайдови и од овој слайд, ви предлагам две вежби. Во првата вежба имате реченици во потврдна форма. Ваша задача е да ги ставите во одречна, значи да ја употребите негацијата Н и па. За ова активност ви предлагам да одвоите 10 минути, а потоа да ги проверите вашите реченици на следниот слайд. За оние кои што се полюбопитни, похрабри и кои што сакаат предизвици, ја предлагам наредната вежба,
во што е малку потешка, меѓутоа верувам и поинтересна. Имаме 8 реченици, секоја од речениците е комбинација на испревртени спорчиња, значи спорчиња кои што не се правилно наредени. Вие треба да ги подредите правилно и при тоа да водите сметка за негацијата н и па и незиното место во оваа реченица. За да проверите дали точно сте ги подредили спорчињата во речениците, одете на наредниот слайд. Се надевам дека лекцијата не беше многу тешка. Ви благодарам за вниманието. Мерси е урвуах!